и композитор, педагог и въобщо уметник, професорът Томислав Зографски. Инаку, како што реков, победник на, односно добитник на наградата 11 октомври за животно дело од областта на уметноста и културата. Само накратко да напомнам дека професорот Томислав Зографски во минатото ја има добиено оваа награда уште кога се добивала во форма на награда за проекти и тоа ја има добиено наградата 11 октомври за својата композиција Похвала Кирилу и Методију, ораториум за хор и оркестар и солисти. Но овој пат тој ја добива за животно дело, значи за сето она што го работи како композитор и педагог и уметник воопшто, како што напомнав. Во овој разговор се обидовме да го испровоцираме да говори за најелементарните и најсуштинските прашања од областта на музичката уметност. За тоа, како пишува, што е за него музиката, како почнал и така натаму и така натаму. Неговиот стил на говорење, како и обично, е едноставен, конкретен и јасен. Јас сум просто сигурен дека ќе уживате во излагањето на овој наш познат уметник. Говараме со професорот Томислав Зографски, професор на Факултетот за музичка уметност во Скопје, композитор, инаку добитник на наградата за животно дело 11 октомври. Професоре, во самото представување кон вас се наметна практично три основни прашања. Кон вас како педагог, како композитор и конечно како јавна личност во одредена смисла. Пред се за тоа вие како композитор. Што е тоа што ве натера да се бавите со композицијата? Што е тоа што уште од младоста, нели, беше провокација за вас да запишувате ноти кои подоцна ќе бидат изведувани од некој? И се разбира тоа да го вака убаво пронижете до денешен ден. Тоа е едно од најнезгодните прашања. Знаев. Нели? Едно од најнезгодните прашања што до сега неколку пати ми ги поставили или обшто повеќе пати. И не сум сигурен дека сум одговорил, ниту па можам да бидам сигурен дека и сега ќе одговорам. Заради тоа што поттикот, некој внатрешен поттик да се запишат ноти, односно со други зборови, тонови, низа тонови, што треба да представуваат некаква целина и композиција, како што се вели, од каде доваѓа и како се создало тоа кај мене, е многу тешко да се открие некаде, дали да речам во душата или во подсвеста, е многу, многу тешко да се открие од каде доаѓа. Во секој случај би можело да се каже дека сета целиот тој процес кој се разбира многу долго трае, а сега зборувам за процесот на првите почетоци. Процесот на првите почетоци кој што може би траел само една или две години, но јас сметам дека тоа било многу долг процес. Веројатно се оформувал постепено, првобитно како желба да се имитираат другите автори, другите композитори со кои што сум доаѓал во контакт, се разбира, преку нивните композиции. Некако се ми се чини дека во некој момент проструела во мозочецот некоја мисла во смисла ако можел тој така да направи, дали би можел и јас нешто слично да направам. Се разбира,
и тука заврш, тука почнува и тука завршува одговорот. Од тука понатаму се ниже еден многу долг процес кој што еве трае, ја не знам колку, но преку 40-50 години, не знам како. Откако воопшто сум фатил музички инструмент в рака, тоа беше една хармоника. И кога првпат сум се обидел нешто да запишам, тоа е само приближно, можам да речам, дека било веројатно некаде кога сум имал 13-14 години. Знам дека некои од тие композиции се изгубени. Мислам дека нешто и има сочувано, вака, има значење на спомен, лист од споменарот, сувенир. Во една прилика, јас мислам дека тоа беше интервју со Илија Пејовски, ако не се лажам, со исто така еден музичар, ваш колега, воеден новинар во тоа време, сте кажале дека композицијата е еден подсвесен процес, а останатото е прашање на негово техничко изведување. Јас знам дека... Се разбира, јас ја останувам при тоа. Можете ли нешто повеќе околу оваа ваша елаборација? Повеќе. Сметам дека многу елементи, многу детали од процесот како настанува една композиција се и за самиот автор известна тајна. Ми се случувало да појдам од две крајности. Ми се случувало во рокот еден единствен ден да напишам, односно во рамките на еден единствен ден да напишам цела композиција. По цела композиција не подразбирам некоја многу голема, меѓутоа една релативно мала композиција од 2 до 3 минути, цела да ја напишам од почеток до крај. Но исто така, многу почесто ми се случува да се зароди некоја идеја и потоа да бидат потребни не месеци, него дури и години, додека се дојде до конечниот облик, до конечната варијанта и конечната партитура на една композиција. Така што сега ќе го земам особено овој вториот случај што во мојата практика е многу почест. Најверојатно е дека некаде во подсвеста се раѓа некоја идеја која постепено, ќе речам во наводници, испливува полека, полека се крева на нивото на свесното за да може да почне да се оформува како јасна слика во вид на ноти, јасна слика во вид на редослед, подреденост и така натаму. Што значи, предпоставувам дека нешто слично се случува во литературата. Еден автор, романописец, например, да дојде во текот на многу кусо време, може би од само неколку секунди, да дојде да оформи една идеја за роман. Ке посочам еден многу познат пример, у овој случај не за роман, него Шекспировата драма Ромео и Јулија. Идејата е двајца млади се сакаат, а другата околина не им дозволува. Тоа е основната идеја. Веројатно за таква идеја Шекспир не утрошил многу време да ја оформи во својата свест. Или пак идејата припадела на некој друг. Или може би од надвор ја примил. Меѓутоа процесот на разработката, за да ги напише сите оние сцени, сите оние стихови, целата драма да ја оформи таква каква што ја знаеме ние денеска, затоа веројатно му било потребно известно време, каде што сега церебрумот или свесниот дел на човековата мисла се вклучува многу активно и размислува оваа сцена, кај ќе ја сместам, дали вака да биде, дали ова ќе биде прва, дали ова ќе биде трета,
редоследот, контрастите, продолженијата едно со друго и така натаму и така натаму. Има огромно многу детали. Човек ако земе една таква пиеса да ја прочита, ама внимателно да прочита, ќе види со колкаво внимание таквите автори како што се Шекспир ги составуваат своите творби. Обидете се нешто само да преместите во редоследот, ќе добиете нешто што ќе го измени текот на целата композиција, затоа што и драмата е на извесен начин, не само на извесен начин, него е композиција. Ако го преведеме зборот композиција, ќе добиеме состав. Имено сите уметнички жанрови, би кажал, го имаат условно проблемот на формата, така да и музиката меѓу другото. Но дали вие или докаде сте стигнале во пронаоѓањето на онаа тенка граница помеѓу така наречената нели инспирација или вдахновение и техничко изведување? Дали таа граница воопшто постои? Дали воопшто може да се повлече? Веројатно некаде постои, меѓутоа јас не сум доволно едуциран за такви анализи и, што е најважно, си поставувам други задачи пред себе. Не сум се занимувал со тоа да ја утврдам точната граница помеѓу едното и другото. Во секој случај, постои, би рекол дека слично како во патем да речам дека бидејќи порано поактивно се занимавав како аматер, како аматер со електроника, таму постојат така наречени прагови, долни и горни праг. На пример, кога се вклучува едно реле, за да се вклучи е потребен извесен напон. Ако потоа напонот падне за некој процент, релето се уште ќе држи. Ќе држи до така наречениот долни праг. Е сега во контекстот на прашањето е многу тешко да се утврди каде е долниот, каде е горниот праг. Каде престанува подсвесното, кој простор е оној што е измеѓу и каде почнува свесното. Тоа е нешто што е... Може би прашање на аналитичарите? Секако, психоаналитичари, психолози, историчари на уметност. Може би историчари на уметност, меѓутоа мислам дека повеќе овие другите што имаат повеќе врска со медицинскиот аспект на прашањето. Може би да. Тука само ќе се надоврзам со една изјава на еден познат светски композитор од унгарско потекло, Герд Лигет. Тој на едно негово предавање кажа дека ова предавање не го држи како музиколог, него како композитор, а се бавише со анализа на еден фолклорен принцип. Со тоа што се обиде да се огради од нели од тие научни. Наполно го разбирам, бидејќи на пример и мене ме интересира народното творештво. Меѓутоа, и народното, и, например, староцрковното пеење, меѓутоа, не ме интересира како музиколог за да го проучувам, туку ме интересира од композиторска гледна точка, да видам што е тоа што е содржано, а што би можел јас да го искористам, да го претрансформирам или трансформирам, за да направам некоја композиција во која елементи од тоа творештво, без оглед дали е народно или црковно или што ја знам, во други случаи и сум се користел и со теми од други автори, од познати автори, при што аспектот на музиколошките истражувања се нешто друго, а аспектот на творечкото, на композиторскиот период е нешто сосема друго. Тука би ве прашал, мене ми се наметна сега едно сосема ново прашање.
познат сте како музичар кој кон музиката пристапува без предрасуди во смисла на жанровите. Кај вас се слуша народна музика, односно сте човек кој и приоѓате на народ, зборувам за изворното народно творештво. Се разбира, припаѓате на естаблишментот на сериозната музика и се занимавате со авторите на, од сериозната музика, од Бах па се до денес и пред Бах. Не? Од Бах и до Бах. Да. И конечно слушате и джез музика, понекогаш и популярна музика. На што се должи тој широк спектар на интереси кај вас? Ја ќе мислам дека е тоа. Уште од почетокот кога почнав да се занимавам прво практично со музика, потоа и да речам и теоретски, мислам дека главната работа што ме привлече е фасцинантноста на звукот. Самиот звук, самиот по себе, за мене он уште од почеток бил, он ја се разбира физичка појава, обична појава, меѓутоа ме фасцинирал звукот. Како метафизичка појава? Не, пред се како физичка појава, за, сега да дојдам до главното, комбинаториката што може да се постигне со користење на разните тонови, различните ефекти, различните бои на инструментите и се она што во еден многу голем инструментариум, како што е се симфониските оркестри и денеска на кои денеска можат да се додадат и оргули и синтезајзери и разни мандолинчиња, ако сакате и свирчиња и што и се не, да се додаде сето тоа само го збогатува звучното милје и можностите на комбинаторика. А комбинаторичките можности се пак она што оди кон метафизичкото. Звукот сам по себе, он е физички. Значи, пак некоја мала, тенка, неизвестна граница. Пак мала, тенка или многу долга, која многу тешко се изодува, особено заради тоа што е тенка жица. И многу лесно се паѓа настрана. Да. Сите овие ваши констатации, искуства, сознание, вие повеќе години, помогнете ми поточно, колку години се бавите со педагогија? Не знам. Тоа е нешто што не се одбира. А би требало да се подсетам. Од 60... Не, од... Мислам дека од 59-та година есента почнав. Значи многу години. Многу, да кажеме многу години. Преку 30. Значи преку 30 години вие се професионално се бавите со педагогија. Сте предавале повеќе типови на музички предмети и конечно го предавате и оној, како што го нарекуваат, еден од најинтересните предмети, предметот композиција, музичка композиција. Барем според мене. Што е тоа што пред се сакате да им дадете на дознаење на вашите студенти, кога се уште се во таа условна табула раса, или состојба? И тоа е едно од прашањето на кое многу тешко може да се одговори. Што е тоа што треба пред се да научат? Техниката? Секако. Техниката се подразбира. Секако. Може би ќе бидам груб, меѓутоа ќе го посочам следниот пример, кој што и на своите студенти сум го кажувал, дури и на колективната настава по музичките форми. Ако сака некој да направи добри, современи, модерни чевли, треба прво да научи како се лепи кожа со не знам што, со ѓон, како се коваат дрвени клинчиња, како се коваат метални клинчиња, како се крои и така натаму.
ако некој сака да направи облек, треба да научи како се постапува со материјалот, со штофот, какви се неговите особености, кој штоф, како се шие, како се крои. Која ќе направи шеф да не се познава иглата, него тој да биде украс истовремено. Да биде толку ненаметлив и елегантен. Тој мора да има некоја функција. Например, джеп или состав или ракав. Меѓутоа, не треба да се гледа. Не треба да биде нападен и да го привлекува вниманието. А при тоа ракаво треба да стои на раката, а не да виси негде далеко. Сето тоа, значи, со други зборови е некаква, прво, занает, а второ, обликување. А обликувањето, значи, да се една материја да се смести во некаква форма. Од тука, уште од почетокот, кога почнав да се занимавам со педагогија, јас самиот изразив желба да му се посветам на предметот музички форми. Со анализа се разбира. Заради тоа што ни стој предмет, настрана што ја можев да покажам колку знам и што знам, него ни стој предмет да сватат младите луѓе, учениците и студентите, да сватат на кој начин се обликува добра композиција, како тоа го правеле во минатите епохи добрите композитори, без оглед дали е прашање Јохан Себастијан, Волфганг, Амадеус, Моцарт, Бетовен, Штраус. Кого сакате споменете од познатите автори, сите тие, според анализите што сум ги направил во текот на овие децении, сега ќе кажам, сите се покажува дека сите многу добро познавале занаетската страна на уметноста, за да можат да преминат сега од овостранското во метафизичкото. Во она необјаснивото, да. Ако може, сосема на кратко, да се обидете да ни елаборирате што е тоа што се случува со комуникацијата со музичкото дело денес, бидејќи сме сведоци на лоша комуникација на публиката со современото музичко, зборувам за сериозната музика. И тој просек владе, речиси, ни целиот свет. Тоа е тоа што сакав на почетокот да го кажам, а дури сега вака посредно доваѓам до таму. На младите луѓе им е потребно време. Потребно им е време во следната смисла. Па ќе го споменам Шекспир. Од околу да одговорам. Со нека друга драма? Да, мислам на Хамлет сега. Добре. За да се свати трагедијата, драмата и филозофијата на Хамлет, би рекол дека е потребно еден човек, тој текст да го прочита негде помеѓу 18-та и 20-та година за прв пат, после 8 до 10 години повтор и трет пат, и потоа секој 5 години у просек поеднаш, за која ќе стаса негде кај 6-то, 7-то читање, да каже, види какви чудеса овде се кријат. И тогаш да каже, зар е возможно еден единствен мозок ова сето да го смисли и да го смести во толку малку страници. Посредно реков, сега доваѓаме до на главното. За да се свати, сега ќе речам, не само музиката, него филозофијата на Моцарт. За да се свати филозофијата на еден Јохан Себастијан, тоа не може туку така, само да се седне, да се изслуша 10 минути една композиција и да кажете, сега ни е јасно, сватифме. Не може.
Треба време и време и време. Исто онака како што на композиторот најчесто му е потребно време од првата идеја до дека да го заврши делото, може би година, две, понекогаш и повеќе, и по 10 години, за да ги стави последните две црти, што означуваат крај. Исто така на секој човек, не велам на младиот, на секој му е потребно време за да ги свати вредностите. Едно повеќе слојно може да. Да, секако повеќе слојно дело, како што се трагедиите на Шекспир, фугите на Јохан Себастијан, реквиемот на еден Моцарт, ако сакате, или некои од симфониите на Бетовен, трета, пета, седма, девета. Или Пикасото на Пикасо. Се непарните, тек бројки на бројата. Сите непарни бројки. И така натаму. А тоа може да се забележи и во сликарството, и во архитектурата, и во скулптурата, и така натаму. Професоре, останува на крајот да ви се заблагодарам. Многу што останува. Именно тоа сакав и да кажам. Останува на крајот да ви се заблагодарам. И да кажам дека дури сега ми се отворија уште многу неелаборирани прашања кои топрва треба да ви се постава. Билеко само без буниште сега, но тоа е добро. А така, така. Најдобро намерно. Се надевам дека овој разговор ќе го продолжиме во некоја друга прилика и ќе му дадеме и уште поголем простор. И јас благодарам за вниманието. Тоа беше разговорот со познатиот македонски композитор Томислав Зографски, а сега едноставно што би следувало по ова. Вториот став од неговата симфонија Концертанте, едно оркестарско дело кое во времето кога за прв пат се изведе пред две години предизвика големо внимание. За вас, драги гледачи на Аквариум, симфонија Концертанте, вториот став од Томислав Зографски.
Thank you.